Почитувани гледачи на спортска мрежа, денес сме во Неготино со цел да го поддржиме медиумски овој спортски настан на меморијален турнир по 8 пат Зора Недефелер Куп 2024 со тоа што тука се застапени и девојчињата со генерација 2013 и помлади. Преку оваа спортска емисија на спортска мрежа даваме максимална медиумска покриеност на ваквите спортски настани во Македонија, конкурентно на овој спортски настан во фудбал во Неготино, а преку оваа емисија ја доловуваме атмосферата од двата надпреварувачки денови од Неготино со цел да ја доловуваме самата атмосфера, публиката, овие млади надежни фудбалери кои што ќе, како што кажавме во разговорот со Иле, кој што е еден од организаторите на овој спортски настан, дека резултатите се во втор план. Најважно е дека другарството, забавата, пријателството и тоа што е најважно во целата оваа ситуација кога во прашање овој турнир е тоа што секој дете овде добива награда, така да не е само првиот, вториот и третиот, туку и сите они други кои што ќе се пласираат на некои од пониските места на конечниот пласман. Останете со нас со цел да ја проследите оваа емисија, како што кажавме, посветена на овој спортски настан, меморијален турнир по 8 пат Зора Недефелер Куп 2024 во Неготино од градскиот стадион во Неготино. Nemojte da trčite za loptom bez potpuno tučite. Samo moramo biti malo uži. Nećeš pored mene. Ovdje, znači uže. Ne uz linu, nego uže ovdje. Kad oni izbijaju uži, znači ovdje da bude. Ovdje. Ali začne duboko da Dženis ima prostor, jer Dženis može do ovdje izaći. Dženis do ovdje može izaći. Znači morate uspjeti. Започна во годинешната или 8 поред издање од овој меморијален турнир Зора Недефелер Куп 2024. Какви сете импресиите на почетокот од овој прв надпреварувачки ден? Па добро, најпрво да се заблагодарам на сите екипи учеснички на овој турнир, да ви заблагодарам и на вас како медиум, спортски медиум кој го покривте нашиот турнир. Па добро, стартувавме веќе со првите надпревари, одиграни се првите надпревари, во тек се веќе вториот надпревар. На време започнавме со сите надпревари, времето е супер, па мислам дека така ќе продолжиме во текот на целиот ден. Денеска на репертуарот се парните генерации, генерација 2012, генерација 2014, генерација 2016, во кој ќе настапат 18 екипи, значи тоа се во секоја генерација по две групи, по 3 екипи, со тоа што првите две пласирани од групата патуваат во полуфинале, додека трето пласираната ќе игра за пето и шесто место. Каков интересот е, колку екипи ќе настапат на овојднешното издање? Па добро, интересот е доста голем, за жал секогаш сме ограничени со бројот на екипите. Оваа година тоа се 36 екипи во 6 генерации, од генерација 2012, 13, 2014, 2015, 2016 и девојчиња, 2013 и помали. Значи, негде бројката на дечиња планираме да достигне негде околу 500, пошто се планирани да се подадат околу 550 медаљи, значи секој дете учесник на овогодишниот меморијален турнир би добил своја награда. Ова значи дека резултатите одат во втор план, пред се тука другарството, пријателството и тоа што секој дете преку тие награди кои што ги добива се осеќа како стимулирано да може да продолжи со својата кариера и да биде еден ден врвен спортски фудбалер. Па да, знаеме дека секогаш резултатите ние ги ставаме секогаш навистина во втор план, треба дружба и да му докажеме на младите дека спортот преку здрав дух со правилно однесување резултати сами ќе дојдат во повозрастните категории. Што утре може да го очекуваме кога го праш на овој надпреварувачки? Кажавме денес се парените, утре се непарените. Утре се непарените, да, утре се генерација 2013 и генерација 2015 во машкиот турнир и женскиот турнир кој ќе биде девојчиња од генерација 2013 и помали.
Ова значи дека за прв пат настапуваат девојчињата на овој турнир или и во минатото беа застапени? Па беа и во минатото, само со тоа што турнирот го организиравме посебен ден, а прв пат оваа година заедно го организираме со машкиот турнир. Се размислува ли може би во иднина малку повеќе акцент да му се стави на женскиот фудбал, со цел да се постигне, бидејќи нели имаме некој напредок, каде да речем, во Македонија, па преку ваквите спортски настани како вашата да може да стимулирате и девојчињата да напредуваат како фудбалерки во Македонија? Па да, планираме, но еве оваа година најдов на доста потешкоти баш во организацијата на тој женски турнир. Има доста екипи, ете и прволигашки и второлигашки, но многу малку се работи со дечињата во детската во категорија, како да кажам, дечиња родени од 2012, односно 13 до 2017, па се надевам дека во иднина ќе го прошириме турнирот на поголем број екипи со повеќе, како да кажам, повеќе генерации, па размислуваме на тоа, ќе видиме како ќе биде нешто поголемо. Да, во секој случај да. Од аспект на публиката гледаме дека веќе ете и се полни нели стадионот, очекуваме повеќе масовност на публиката, поддршка за овие млади фудбалери, нели како што кажавме, а можеби некој од нив ќе биде некој иден репрезентативец на Македонија. Па да, се надевам дека ќе извадим некој репрезентативец, време е. Публика, очекуваме доста голем број на публика, како што реков, во овие 2 дена се очекува да дефилираат негде околу 500 дечиња. Плав, жолт како филм. Први дан. Pa mi smo veoma sretni što se nalazimo ovde u Sjevernoj Makedoniji, u Negotinu, na poziv naših sportskih prijatelja Vardara iz Negotina. Oni su uveličali naš jubilej 100 godina prošle godine, tako da se na neki način želimo odužiti. I organizacija je trajala malo duže za dolazak, tu smo sa 2 selekcije i drago nam je da vidimo ovakav ambijent, mnogo posjetilaca, mnogo mladih igrača i uživamo danas na turniru. Nastupamo sa generacijama 2012-2014 godište. Pa vidimo dosta kvalitetnih ekipa ovde iz Makedonije i naša djeca su otprilike dosta kvalitetna, već malo i iskusna na međunarodnim turnirima, tako da očekujemo i neku medalju na današnjem turniru. Pa mislim da je to negdje slično i po kvalitetu, jer su svi ti narodi s mentalitetom isti, tako da i mi se dosta trudimo i naši turniri su okej, i ovaj okej, vidi se na vrhunskom nivou, vidi se iskustvo iz ranijeg perioda, tako da tu je to negdje u kvalitetu. Da, iskreno, mnogo je tu odricanja, mnogo je tu i finansijskih sredstava, mnogo je tu i rada i truda i da bi se nešto napravilo, jer danas u novije vrijeme teško je djecu zainteresovati za fudbal kad su mu dostupni telefoni, sve moguće elektronske aplikacije. Baš je izazov da djecu odvojite u sport, da ga zainteresujete za fudbal, tako da to zahtjeva dodatna odricanja i što lična, što odvojenog vremena, što finansijskih sredstava. Ako Bog da, mi se nadamo, pošto moramo, kod nas i prvenstva počnu početkom septembra. Tako da bitno nam je da ti međunarodni turniri budu u nekom periodu julu, augustu, da bi mi mogli nastupiti. Jer sa početkom septembra kreću obaveze u domaćem prvenstvu u Bosni i Hercegovini. Pa tako smo i krenuli, klub trenutno broji preko 120 dječaka. Imamo neke 2 dobre generacije od kojih očekujemo u nekom tom periodu, kako ste i naveli, 10-godišnjem, da bi mogli izroditi neku generaciju prvog tima koja bi mogla igrati neku značajnu ulogu i prijeći u neki rang više seniorskog fudbala. U Bosni i Hercegovini se intenzivno na infrastrukturi počelo da radi u protekle neke 3-4 godine. Svi premijer ligaši su tek dobili hibridne terene sa novom travom. Sad su pooštreni uslovi za nastupanje u premijer ligi, tako da svaki stadion mora da ima reflektore, mora da ima natkriven tribinu i to je dobro. Da bukvalno savez tjera klubove koji hoće da igraju na najvišem nivou, da imaju infrastrukturu na tom nivou.
iskreno do prije 4 godine se mnogo toga propuštalo i bili su jako loši uslovi. Sad se iskreno to popravilo i nadam se da će se u budućnost nastaviti tim tempom da bi imali vrhunsku infrastrukturu, jer infrastruktura je početak svega. Bez neke vrhunske infrastrukture ne možete očekivati realno da imate vrhunsku ligu, vrhunske igrače i da vas neko cijeni u svijetu. Trenutno je najveća podrška Saveza premijer ligašima i seniorskim klubovima, ali mislim ima neka podrška je krenula i prema omladinskim pogonima, tako da se nadam da će u budućem periodu biti veća podrška i prema omladinskim pogonima. Da bi imali još više razvijenu omladinsku ligu i da bi ti talenti koje trenutno imamo možda nekad postali vrhunski igrači. Most important is that the children here have an excellent time, to see the standard of football improving every single year. Since we first came here a number of years ago, the standards has improved every single time, and now we're seeing the best possible tournament since we began. Yeah, exactly, because you got to start at a young age. So you start pupils at an age of 8, 9 and 10-year-olds. They will improve continuously, but with this tournament we just want it to continue for another 8 years, for 10 years, for 20 years, and we'll see the improvements going on from year to year to year, and have more teams and different countries represented as well. But definitely, from England we want to see the quality of the football in Macedonia to be better than the quality of the football in England. We have the Premier League in England at the moment, and the standard is very high. We would like to see the standard of football in the Macedonian Premier League to be at the same level, and in places like Bosnia as well, to be their football to be at that high standard. We cannot have a difference, a gap. We must close that gap, and by having tournaments like this, that gap will be closed.
FK Ozren, teren 2, generacija 2014, FK Ozren, GPK Tikveš.
Ходиме играт. Тоа Марин и Теодор. Играат 2 на 1 сме. Дај па се дај го гадаеме, не битно го случа дај. Ама Теодор бака самиот Браво. мене. Браво. Договорено? Браво, ако приме гол. Ајде. Играј, дај. Amore, Zelena nisem tečaj. Menore Erone. Jaz sem bil Menore Erone. Alboni, Alban Tartoppa Auva. Alboni dun, ne sluša dun Alboni, ne sluša Pione, Berotjeve, Berotjeve. Morame. Dunice, Bog, svijet, Bogno. A? Samo ne tiče Dva gola, da mi tiče stava. Malaci. I čo? Ajde, kreni se. Stavaj. Ajde, stavaj gol. Прв натуралочки ден на 8-то издание на овој мемориален турнир во Неготино. Со кои генерација настапува вашата екипа и ете како сте задоволни по овој прв натуралочки ден? Добар ден на сите. Нашата школа се вика ЛГ Битола, доаѓаме од Битола. Традиционално секој турнир организиран. Благодариме за поканата и за поканите цело време што не канат од клубот домаќин, од ГФК Неготино. Овој знаете дека е мемориален турнир за нашиот колега, големиот спортски работник Зоран Недев, кој ни беше многу близок и во чест негова доаѓаме, се надпреваруваме и уживаме. Значи, одлична организација, домакините се потрудиле да нема никакви проблеми, децата се занимаваат, се дружат, се надпреваруваат и се е во најдобар ден. Првнат прворучки ден од тоа 8 издание на овој мемориален турнир во Неготино. Со која екипа доаѓа, односно со која генерација доаѓа Перак овде во Неготино и како ете сте задоволни од самиот тек на овој турнир? Самиот тек на овој турнир досега, како што гледаме, супер. Овде играме со генерација сега 2016 полуфинале, а утре очекуваме 2013 и 2015. Значи сме со 3 генерации, така да имам само се пофални зборој. Организацијата е супер. А и на ниво. каков е интересот ете кога во прашна младинска категорија конкурентно во Прилеп, има ли интерес од Има, да. Па како што можете да видите во Прилеп има едно 4 до 5. Сега и може 6 да се фудбалски школи кои функционираат, така да интересот за фудбал е супер. Значи тип-топ. Ore namesti se prema Kire Poblički, ne stoji tamo, kaj je odiš tamo?
Втор надпреварувачки ден од мемориалниот турнир, 8-то издание Зора Неде Фелер Куп 2024. Како ете во кратки црти ќе го сумираме првиот или вчерашен надпреварувачки ден? Вчера поминавме одлично, како што кажав, беа парните генерации, генерација 12, 14, 16, поминавме одличен ден, без проблеми. Голема благодарност до сите екипи за нивното однесување на терен, како и на нивните родители, на нивната публика. Се на се одличен прв ден. Иако температурите, да признам, се високи овде, сепак публиката е таа која што доајде на трибините и даде поддршка за овие млади надежи. Па добро, да, температурите високи, али мора да кажам дека на овој турнир е еден од поладните турнири, пошто на претходните беше стварно висока температурата, доста голема посетеност, благодарност, пак ќе кажам, до нашите верни навивачи и се надевам дека ќе продолжиме така. Денес е вториот надпреварувачки ден, веќе ете во позадина гледачите може да гледа дека се игра и женски фудбал. Како ете ќе го оцениме пак денешниот ден и дали во минатите изданија на овој мемориален турнир имаше настап на женски екипи? Така, значи денеска се непарните генерации, генерација 13-15 за прв пат заедно со машкиот, се и девојчињата родени 2013 и помлади. Со тоа што ние и порано го правевме турнирот во женска категорија, само со тоа што беше во посебен ден. Така. Значи оваа година планот беше да бидат 6 екипи, на жалост одзваноста во женскиот фудбал беше мала. Турнирот го направивме со 3 екипи колку да го одбележиме, значи на денешниот женски турнир се екипата на ГФК Неготина, екипата на ЖФК Брера и на екипата ЖФК Тиквешанка од Кавадарци. Денес се комплетира тој, нели, надпреварувачки, со што ќе се затвори ова 8-то издание, со што од утре веќе, нели, малце заслужен одмор и веќе фокусот ќе биде на следното 9-то издание. Очекуваме ли нешто бујно на 9-то, па потоа и тоа 10-то јубилејно издание да се размислува, може од сега да се прави некој поголем спектакл? Па да, веднаш, значи пракса во нашата организација уште вечер, заедно со нашиот спонзор, морам да го напоменам, Стив Герве од Велика Британија, уште вечер го дефинираме датумот за наредниот 9-ти Фелер Куп. Дали планот е да го прошириме, но пак ќе кажам, се зависи од инфраструктурата и мислам едноставно немаме услови за да го прошириме во моментот турнирот. Али се надевам дека во иднина ќе се деси тоа. Помните најдобрите ги напишеме на се стане. Мантев, кај ти топите во тоа? Не се нервирај. Не се нервирај. Андреја, Димитриев! Ама знаеш е проблем, дека си име победено, една нерешено. Evo Viktor, ajde, neže. Linija Viktor, Sanci, 3 linija jedna. Čiš me vam doći. Ne brzaj, koncentracija.
Ajde, vrce, duje. Ej, kako si je? Hamza, die Hauptauge ist geboren, hey. Hamza, die Hauptauge ist geboren, die Hauptauge ist geboren. Poprida Gantase. Ozbili se, hey. Skal Gantase. Direktno idem tak. Hazard. Georgi, i levo trajište, ostalo je trojica. Viktor, Dimitrijev u sredini i napred od ime Kiril. Добър ден на сите. Благодарност за сите участници на за денешниот ден. Дојде крајот на женскиот турнир. Дојде до најубавиот момент, каде ќе ви поделиме заслужените награди. Како по екипи, така и индивидуално. Најпрво ќе започнем со трето пласираната екипа во женска категорија. Тоа е екипата на Тиквешанки. Тиквешанки. Второ место, екипата на ЖФ Кативерија Бреда. И шампиони прво место за екипата на ГФК Неготино. Сега ќе одиме на индивидуалните награди. За најдобар стрелец е прогласена Јована Топчиева од ГФК Неготино. За најдобар голман е Вероника Купекчиева од Кативерија Бреда. И за најдобар играч е прогласена Ања Лазова од ГФК. Благодарам уште еднаш на сите учесници. Ajmo svi zajedno. Ajde. Ivo, ajde ti vi. Ajde. Dojdi. Ajde svi zajedno. Dane. Ajmo svi. Čekaj, zastani tamo. Ajde. Može raci gore. Opa. Bravo, Niki. Ostani gore. Така, sad sice gleda. Така, Zorana. Ajde.
играте сите, дигај. Това моментот не се гледа. Ајде се, ајде. Не, ја покрива се таблата. Така, ајде. Браво. Заби да видам. Насмислена. А где да видам сега? Насмевка. Леден. Ајде Јована. Јопе, ајмо твојата диплома и твојот пекар, ба диплома не е битна. Едно уедно, е така. Ајде. Ајде твоја. Он не стикаш. Марија стикаш. А добро. Ома стикаш. Ајде. Марија. Ајде. Ајде, 90 полисти овој. Браво. Ајде, дигни ми фела. Радувај се. Ајде, кој не ме? Колку? Со екипата на Тиверија Брера настапивте на овој мемориален турнир, 8 издание, Зоран Неде Фелер Купа. Какви се импресиите и како ете девојчињата се задоволните од нашето денес го видео практично нели овие турнири пред се за овој другарство, а резултатите во втор план. Да, пред се голема благодарност до организаторот и до ГФК Неготино за нашата покана. Среќни сме што учествуваме во вакви турнири. Мислам дека најголем развој на девојките и на девојчината малецки би било вакви турнири, зашто они не се надпреваруваат во никаква лига. Девојките беа презадоволни и добија награди, имаше дружба, имаше забава и уште голема благодарност за организаторот. А каков интересот на женскиот фудбал еве конкретно во Струмица, бидејќи таму си веќе ете 5 години? Женскиот фудбал во Струмица добро се развива, добро се работи, имаме многу деца и се оди во најдобар ред. Maybe you can bring 2 teams. Yes, if possible. Well, 18 beating. Може, се. Ајмо скок тука секој играч, секој. Ей, Вик, Арти! Ај гласно. 3, 4. Браво, Димитри, ајде. Втор надпреварувачки ден на 8-то издание од овој мемориален турнир Зоран Неде Фелер Куп 2024 во Неготино. На која генерација сте предводник и како ете најпрво да го скоментираме вчерашен ден и тоа нели освоено прво место на вашата генерација? Вака, прво да го скоментираме вчерашниот ден. Вчерашниот ден ја водев генерација 2016, на која освоивме првото место. Изигравме прекрасни надпревари, трите надпревари ги добивме по 3-0, финалето го добивме со 1-0, значи без примен гол. Децата изгинаа на теренот, прекрасно изиграа, прекрасно беше за публиката. Имаше што да се покаже, што да се виде. Денешниот ден го почнавме исто така добро со генерација 2015. Жал во полуфиналите со Тиквеш беа посречни од нас. Ни дада 2 гола, али играме за трето место. Се надеваме дека ќе го освоиме тоа трето место.
Од аспект на денешните надпревари, тоа што го понуди овој втор надпреварувачки ден, нови мемориален турнир, како ете тука ќе искоментираме и како ете сте задоволни тоа што досега се одигрува? Па, овие два дена што го видовме, помина голем број на екипи, голем број на дечиња. Пред се може да се види пред самата публика колку е задоволна. Децата стварно изигра на ова топло време, го дадоа максимумот. Видовме многу прекрасни акции, прекрасни голови. Од глобала да кажем, оваквите турнири се едно големо плюс за сите фудбалерчиња. Како тренер кој што водите вакви млади категории, претпоставам дека ваквите турнири се само повеќе стимул и мотив за развој на фудбалер, пред целиот аспект ради тоа што зборуваме дека нели тука мора да има малци педагошки акцент да се стави, да се тие деца изнесат на вистинскиот пат, а резултатите да бидат во втор план. Па точно така. Овие турнири пред се децата овде да се дружат, да се социализираат, да запознаваат нови пријателства, резултатите се во последен план тука. Секогаш кога иде, секој сака да постигне резултат, но резултатот, пак ќе потенцираме, треба да биде во втор план. Овде децата треба пред се да им биде дружба. Во Неготино, каков интересот за фудбалот во овие млади категории? Има ли добра селекција се направи за војнена, па може да се изнеси некој репрезентативец? Па, здравје Боже, во нашата школа се работи доста добро, се напредуваме во детска лига во сите категории, имаме доста добри генерации. Минатата година беме со 2012 на завршницата. Се пласиравме меѓу 8-те најдобри во Македонија. Мислам за Неготино е доста добар успех тоа. Секоја година излеаваме по некоја генерација, во Скопје на завршница одиме, имаме добар успех. Осмо издание на мемориалниот турнир Зора Недефелер Куп 2024 во Неготино. Со кои генерации настапи ФК Перак на истиот овој турнир? Прво еден поздрав до сите учесници и организаторите и посебни спомени на турнирот. Зора Недев колега ми беше на факултет, моја генерација. Инаку редовни сме гости, оваа година учествувавме со генерација 2016 вчера и го освоја второто место. Имам ли најдобар голман да ги пофалиме вчера. А денес играме со генерација 2015 и генерација 2013. Успех со 13 ќе играме за трето место, а 15 за пет. Не ми се комплетни тие. И инаку да го пофалам сакам турниров. Ови се убави турнири еднодневни, поевтини се, малце се напорни. Сепак летно време и жешко е. Ама издржуваме, што да правиме, тоа ни работа. Од аспект на, како што спомнавте, овие турнири, колку ете помагаат во развојот на младите категории, на младите фудбалери, колку ете се мотив и можност да се докажат? Да, вака сега. Јас сум иначе и професор по струка по физичко во средно училиште, медицинското, и би го споредил ова со праксата во училиштата. Се што значи тоа? Значи, ние можеме и најдобро да тренираме, знаете, постојат социјални мрежи, интернет, можеме да направиме и најдобар тренинг, но сето тоа што го учиме и што ќе научиме, треба да го примениме во пракса на терен. Ова е таа пракса спрема мене и можам да се пофалам, доста сме редовни учесници на многу турнири, посебно оваа година, тоест ова лето. Ова преведено во бројки, генерација 2013 и 2016 овдека ги одиграат 27-миот надпревар само на турнири во овие 3 месеци летни. Се можеби и малку е голема бројката, но сепак таа е праксата. Значи она што го работи на тренинзи или преведено во училиштето што ќе научиме од книгата, треба да го примениме во пракса. Без пракса нема знаење. Мислам дека добро сите може тоа да го сватат. Можеме теоретски најдобри да бидеме, ама праксата која не знаеме. Од аспект на тоа дека ФК Перак доаѓа од Прилеп, а каков интересот за фудбалот во Прилеп и како се работи таму во Прилеп? Има ли доволна селекција со оглед на фактот дека знаеме, нели, таму е фудбалската гордост победа? Прилеп е се уште најпопуларен спорт фудбало. Нажалост, брендот победа се уште секој прилепченец го сака и во срцето му е, ама не стои добро финансиски. И се борат и се мачат, да речем, им посакувам најдобра среќа да останат во втората лига. Од една страна убаво ја играат со младинците, да речем. Мислам дека најстари играч му е
21 или 22 години. Може би се лажам, а мислам така, другите се 19 и помлади фудбалерчина. Од тој аспект добро е, форсирани се младите, ама нажалост тоа не е што сака да ги форсираат туку затоа што нема доволно искусни фудбалери. А во однос на детскиот фудбал, во Прилеп веќе фигурираат, постојат да речем 6 вакви детски клубови како што е ФК Перак. Тука е присутен ФК Тони Прилеп, една школа од бившиот фудбалер Тони Номовски. И имаме уште 4 во Прилеп. Мислам дека вчера уште една прилепска, ако не се лажам, ФК Еврогол играе. Така, да. И активни сме, доста сме активни летниот период. Ние вчера се вративме со 14-та, инаку и таа генерација овде планирана ми беше, ама ми се поклопи неделата како ден со турнирот во Охрид. На Ферплей и таму бевме учесници. И вака да ви кажам, често и ние нормално сакаме први да бидеме да свиваме пекари. Но јас како тренер и искусен можам да речем, одамна работам и во Победа сум бил тренер добри 8 години на пионерите. Значи се случува екипаш тој е послаба од некоја друга екипа да стигне до финалот и да биде првак. Еве тоа се случи во Охрид. Екипата на Борац од Чачак во наша група се надигрувавме 0-0, нашиот резултат заврши, го освоја турнирот. А ние си одлучува можем ни да ги победиме. Ние нажалост групата не ја поминавме, на гол разлика отпаднавме. Нешто слично со генерација 13 овде. Домакините мислам дека ги надигравме, но кога се промашува мора казна да следува. Не казнија со еден гол од прекини и се нажалост наместо во финале играме за трето место. Но и тоа е добро, нека игра. Сега од аспект на тоа дека од година во година сме сведоци дека се повеќе турнири се раѓаат, јас би рекол. Колку ете тоа дава на квалитет или можеби на квантитет? Сега јас можам моје мислење да ви кажам. Така, да. Дали сум во право, не знам. Мислам дека пожелно и неопходно учество на турнири. Факт е дека секој турнир и најблиску да е и во Прилеп предизвикува трошоци на родителите. Пример, ние имам принцип во клубов овие блиску градовите околу Прилеп, посебно прилепски турнири, не смееме да ги пропуштиме, затоа што и најевтини се во однос на финанси и најмалци малтретирање за децата. Јас годинава како клуб ФК Перак имав 2 подалечни турнири во Сараево и на Златибор и мислам дека тие голема малтретирање бе и големи финанси се потрошија. По моје мислење, во летниот период, ако веќе се одлучиме да одиме на далечен пат, подобро е некаде да поидиме на балкански земји, нормално заради финансите, каде што има море. Ем за здрави на децата после надпреварите, да може да се искапат во морето. И некој инструктор сум и за пливање, па можам да поработам со нив основите на пливањето да им ги дадам. Во секој случај, еве не ме прашавте, ама ја пак ќе речем како професор по физичко, една препорака до сите родители, вечината да ги праќаат во било кој спорт. Да не бидам себичен да речем во фудбалот, но пример летниот период, не знам во Неготина, во Прилеп има доста пливачки школи. И доста од моите фудбалерчина се членови во летниот период на пливачките школи. Јас топло тоа го препорачувам. Оти на денешно време мислам дека е срамота. Како што е срамота да не се знае англиски интернет, за мене е срамота детенце да не знае да плива, да вози велосипед, да не речем да не може да трча. И сега од аспект на тоа дека спомнавте нели настапите на турнири низ Балканот, ако направиме на кратка анализа, свот анализа, компарација како и да ја крстиме, како ете тука Македонија е организиран од аспект на тие турнири? Има ли некоја разлика и од аспект на инфраструктура и од аспект на само организација на турнирите низ Балканот, Хрватска, Црнагора, Србија, Босна и во однос на турнирите во Македонија? Па вака! Кој е вашето искуство? Искуството ми е дека и овде добри турнири се организираат во однос на организација. Сега, искрено не сум учествувал, има Скопје еден, мислам или ден куп се вика турнирот, имаме таму турнир каде што идат доста екипи од Европа. Еве пример лани Бершот од Белгија, Андерлехт, српските идат, се знае тука кои се брендови, Црвена звезда, Партизан, романски екипи идат. Сега слушам имало некаде Куманово сличен таков. Како се организира, не знам. Искрено, споредбата, пример в Сараево сум воодушевен. Турнирот беше во Сали. А јас не сум бил одамна во тој град, бидејќи сум служен во ЈНА, Морнарица, немав среќа таму да идам, прекрасен град.
но има прекрасни услови. Новите хотели по 3-4 сали во самиот објект има. Затворени базенти, сауни. Не знам дали можеме да се споредиме ние. Значи може да кажеме дека Балканот е многу Во однос на инфраструктура, нажалост, морам да кажам дека Македонија малце доцниме. Малце. Тоа е мал збор, малце. Доста доцниме спрема другите држави. Еве една мала споредба. Ние го имаме сега фудбалскиот центар Петар Милошевски во Скопје, кој што е одличен и има, мислам дека 5 фудбалски терени има. Так. И уште 2 има мини центри, би ги нарекол, на истато во Доран со 2 терени и во Богданци има во Бањите. Мислам и таму 2 се. Е сега за мала споредба една Србија, значи сега ви зборувам за период некаде 2007-2008 година. Во тој момент Србите имаа 7 такви центри, како ние што ги имаме Петар Милошевски. Предпоставам сега дека имаат и некој плюс. И самото тоа кажува дека многу... Ние мора да сме благодарни, не сакам за политики да зборам, ама факт е дека во времето на господин Грујовски многу инфраструктурно се подобри положбата на македонскиот спорт. Да се потсетиме колку стадиони и сали се изградени само. Јас за мојот Прилеп можам да зборувам, нажалост ни пропаѓаат објектите. Ние во Прилеп, не знам дали сте запознаени, во самиот град имаме 7 стадиони. Вакви големи терени. Нажалост од нив 3 не се во функција, не ги користиме. Е причината големите луѓе во градот. Значи, градоначалникот и неговата управа треба да се заложат нешто да превземат, затоа што така пропаѓаат. По моје мислење, тука треба градот да застане. Зошто? Затоа што јавните предпријатија, посебно водовод и комуналец, тешко одржувањето на овие објекти, да бидеме реални. Значи, наводнување, косење на тревата, овие фирми ги имаат и работниците и машинеријата, ја имаат и водата, и воколку тие решат да помогнат во сето ова, може страшен центар со стадиони и со објекти да биде. Имаме и колку имаме сали ракометни? 4 имаме, 5 имаме сали. Двете не се баш во функција, едната за спортисти е отворена, другата воопшто не е отворена. 2 школски имаме исто од проектот што беше со салите од тоа време и имаме една уште порано. 5, значи, тоа не е мала бројка, сепак Прилеп колку е, околу 60.000 како град, намален во популацијата. 6 големи сали, не ги бројам оние помали што се од бојкарски димензии, кошаркарски по училиштата. Значи имаме 5 големи стадиони, игралишта да речем, од кои што градскиот стадион и на Могилата имаме на непобедените уште еден, со трибинчина, мислам околу 2000 се обира капацитет има. Можеме одлични услови да имаме, нажалост, и мислам дека не треба премногу. Само треба една добра организација и пак ќе речем, да не се лажиме, ова е скапа работа, одржувањето. Ако општината реши, управата на општината со комуналец водовод, може лесно да се види тој проблем. Инаку, оптимист сум во однос на иднината на фудбалот, но да бидеме реални, за професионални клубови големи средства треба. Nothing.
Според ова, драги наши фанови и учесници, го завршуваме нашиот традиционален мемориален турнир во фудбал за млади категории на фудбалери Зоран Недев Фелер Куп 2024 година. Го одбележуваме крајот и на вториот ден од турнирот со доделување на наградите за најдобрите фудбалерчиња, како што е редот, и се заблагодаруваме на сите присутни кои упорно ги следеа сите надпревари се до последниот. А на вас, драги дечиња, понесете ги сите убави доживувања на терените од овие 2 дена и дојдете ни повторно до година. Да не заборавиме да дадеме благодарност и до нашите главни спонзори и господинот Стив Гервеј, како и на сите што со својот удел допринесоа до турнирот да котира на оваа висока позиција на спортското небо во нашата држава. А сега одиме кон доделување на наградите. Го повикувам господинот Благоја Бошковски, спортски работник, за да ги додели наградите за 2015 генерација на дечиња. Своено 6-то место за генерација 2015 е од екипата ФК Фортуна, која што веќе е доделена. Петто место, генерација 2015, освои екипата ФК Перак. Значи, генерација 2015, одиме понатаму, освои 4-то место екипата LG од Битола. Трето место, ова е веќе подруго, екипата ГФК Неготино. Второто место за генерација 2015 припадна на екипата ГФК Тиквеш. И најголемиот пехар за првото место за генерација 2015 го освои екипата ФК Тони Прилеп. Резултати на овие млади успешни звезди. За најдобар стрелец за генерација 2015 е прогласен Душко Силев.
Најдобар голман, генерација 2015, Алексеј Димов. И најдобар играч. И за најдобар играч за генерација 2015 Дарио Тодоровски. Генерација 2013 припадна на екипата ФК Вардар Скопје. Петтото место го освои екипата LG Битола. Четврто место од генерација 2013 го освои ФК Фудбал Старс. Наградата е веќе поделена. Одиме понатаму. Третото место за генерација 2013 им припадна на екипата ФК Перак. Второто место, генерација 2013, повторно екипата домакин ГФК Неготино. И освоено прво место, генерација 2013, припадна на екипата ГФК Тиквеш Кавадарци. Во поединечните награди Мартин Цаковски е прогласен за најдобар стрелец генерација 2013. За најдобар голман Драган Трајков. И најдобар играч генерација 2013 Андон Лазов.
Ги повикуваме представниците од освоените први места од генерациите 2013 и 2015, ГФК Тиквеш и ФК Тони Прилеп, да ги подигнат специјалните награди. И следува една семејна Даниела Ристова. Со ова го привршуваме нашиот турнир кон самиот крај. Благодарност до сите учесници, родители, тренери и сите кои учествуваа на денешниот турнир. Турнирот го прогласуваме за затворен. Заврши 8-то издание на меморијалниот турнир Зора Неде Фелер Куп 2024 во Неготино. 2 надпреварувачки дена, одлична организација, дружба на младите фудбалери, можеби некој Горан Пандев, ајде јас би рекол, се крие во овие таленти да во иднина, нели, имаме и производ на репрезентативци. Како ќе ја оцениме овогодишното издание во овие 2 надпреварувачки дена и како ете вие како организатор сте задоволни од сето ова што измина овде на градскиот стадион во Неготино? Најпрво да заблагодарам сите екипи учеснички за нивниот фер и коректен однес, како и на нивните родители, односно нивната публика. 2 прекрасни дена, продефилираа преку 500 дечиња, значи беа поделени преку 500 медали. Рековме, резултатите не се во преден пат, имаше одлична дружба, се останато пак ќе кажем во втор план. Она што ете бил искоментирале кратко сега како улога на тренер на ГФК Неготино, како ете ГФК Неготино го заврши овој турнир? Па добро, искрено да ти кажам, постигнавме одлични резултати. По мене, првата ден го имавме одличното прво место во генерација 2016, во генерација 2013 денес го освоиме одличното второ место во една одлична конкуренција на едни одлични екипи. Генерација 2015 го освои второто место, односно третото место, додека на женскиот турнир ова година бевме шампиони и го освоивме првото место. Значи, освоивме доста медали, доста пехари, одлични резултати за нашата школа. Со фокусот веќе претпоставам ќе видиме на следното издание, 9-то кое што ќе биде следната година. Ќе има ли некое можеби изненадување кое што го планирате за следното издание и се размислувате за нешто можеби некое надоградување, некое изненадување, нешто плюс да видиме во однос на претходните издания? Па како што кажав, мислам дека и претходниот пат дека веќе уште вечер го имаме првиот состанок за наредниот турнир, односно за 9-тиот меморијал. За изненадување, нека пошто изненадување ќе го оставиме так за наредното интервју, за наредниот пат. Так. Почитувани гледачи на спортска мрежа, заврши овогодишното 8-о издание на меморијалниот турнир Зора Недев Фелер Куп 2024. Настапија повеќе генерации, многу екипи, насмевка и пред она што е најважно е дека другарството и пријателството преку овие турнири продолжува на самите овие млади фудбалери, а резултатите се во некој втор, можеби и трет план. Како што кажавме, одлична организација, добра забава и дружба и она што е најважно е дека пријателствата продолжуваат. Спортска мрежа беше медиумски покровител на ова 8-о издание на меморијалниот турнир Зора Неде Фелер Куп 2024 во Неготино, со што продолжува и во иднина да ова наша соработка помеѓу овој турнир и спортска мрежа како медиум кој што ги поддржува ваквите турнири, се темили да даде максимална поддршка на македонскиот спорт пред се на нисколигашите. Така да ви благодариме на сите вас кои што ја проследивте оваа емисија, ја доловевме атмосферата од првиот и од вториот надпреварувачки ден
Претплатете се на нашиот YouTube канал со цели и понатамо да ги следите најновите случувања од македонскиот спорт.